Украинските војници кои ја бранеачели черницата Азовстал во Мариупол завршија во поранешна затворска колонија под контрола на руската армија. Нивната судбина е неизвестна. Украинската влада се надава дека во брзо време ќе ги размени за руски војници кои беа заробени во изминативе неколку месеци. Од Кремљ пак не откриваат дали неколкуте стотици војници кои се предадоа ќе бидат третирани како криминалци или воени заробеници. По нашим данам се уште не заминале сите. Повеќе од половина веќе заминале, повеќе од половина веќе го оставиле оружјето и си заминале со бело знаме. Советник на украинскиот председател ја отфрли можноста да се направи компромис со Москва. Според Олексија Арестович, Украина во никој случај нема да се откаже од својата територија, а единствена опција за помирување е порасна Русија. Володимир Зеленски пак вели дека и покрај тоа што руската армија освоила неколку градови во источна Украина, инвазијата не ги дала посекуваните резултати. На државниот и воениот врв им е страв да признаат дека направија катастрофални грешки. Руската инвазија е апсолутен неуспех. Во Украина веќе почнаа судењата за злосторствата кои ги направија припадници на руската армија. Двајца војници денеска признаа вина дека намерно гранатирале цивилни области во Украина. Предходно и 21-годишен руски војник призна убиство на невооружен цивил на првото судење за воени злосторства во земјата од почетокот на инвазијата. Доколку биде прогласен за виновен, го очекува казна до животен затвор.